Почитувани гледачи, имаме уште една причина да се пофалиме по колегата Милорад Стојмановски, кој е награден спортски новинар. Со нас во студиото е и Мирослава Брнс, нашата колешка, која од неодамна е носител на наградата на Европската унија за истражувачко новинарство. Ти честитам. Благодарам. Во студио. Што значише тоа? Што значи наградата? Финансиска е? Наградата пред се еден голем кураж и мотив за дополнителни истражувања. Има голем број на приказни кои што чекаат да бидат раскажани. Таа награда исто и да се рефлектирам на сите активности кои што требаше ги преземам за да воопшто и ја пишувам сторијата која што беше наградена. Тоа е сторијата за родилката од Дебар, Јалда Свеапоска, која што отиде да се породи со царски рез во Струшката болница, меѓутоа оттаму излезе без три органи кои што биле здрави, тоа матката, бубрегот и јајникот. Сторијата предизвика големо национално внимание, како што и доликува за еден таков тажен, би рекла трагичен случај на македонскиот здравствен лавиринт. И оваа награда дополнително ќе допринесе и во иднина да барам слични соговорници, слични приказни и да им давам глас. Сторијата е наградена, јавноста и даде огромно внимание, но каков е крајниот резултат? Дали случајот се реши? Дали имаме некаков епилог? Колку што ја знам, во текот на сторијата имаше неколку работи кои што се случија. Прво беше затворена дивата ординација која што главниот хирург кој што ја извел операцијата на Веапоска ја имал во својата семејна куќа во Струга. Потоа тој беше разрешен од позицијата директор на Струшката болница, иако по неколку месечен и притисок од јавноста. А потоа следува и две, би рекла, скандалозни работи. Првото беше дека лекарската комора не се прогласи за надлежна да утврди како настанало тоа крварење кај Веапоска. 10 лекари одржаа пресконференција на лекарската комора во просторите каде што бев и јас и не кажаа ништо за тој надзор кој што го спровеле во болницата, освен дека се ненадлежни да утврдуваат лекарска грешка и дека за тоа е надлежен Институтот за судска медицина и судските органи. Има ли некој процес што трае во моментов? Да, во моментов, значи, на Веапоска и остана единственото решение, а тоа беше да поднесе кривична пријава приватно и потоа судот во Струга му наложи на Институтот за судска медицина да изврши вештачење на целиот случај, пошто Институтот за судска медицина изработи еден обемен извештај во кој што пишува дека лекарска одговорност има и тоа од повеќе причини. Там јас го имам тој извештај, наведено е дека е повредена надбубрежната артерија поради што настанало тоа крвавење и дека после операцијата не се преземени доволно мерки за да се утврди од каде е настанато тоа крварење, што и всушност ја доведе Веапоска во живото загрозувачка состојба и мораше да биде спасувана на скопските клиники. Ако не се лажам, тоа беше во ние први денови од пандемијата беше случајот. Многу време поминато од тогаш до сега. Дали можеме, не само за овој случај, и за другите случаи што го едноставно го впиваат вниманието на јавност, очекуваме дека тие ќе бидат решавани во разумен рок. Не само здравство. Ние имаме, нели, афери на мислам страни. Дека разумен рок за жена која што изгубила три органи е веднаш. Затоа што јас сум во постојана комуникација со Веапоска и знам дека и таа се надава на правична разврска, меѓутоа чекањето, одолговлекувањето, еве во судот во Струга еден судија замина во пензија поради што и случајот не почна во јуни, еве сега се очекува на 5 декември да почне. Така да мислам дека разумниот рок е одамна пробиен.
и се надевам дека ќе биде решавано во еден најбрз неразумен рок. Неразумен рок. Твојот општ впечаток, дали може да се види влијание на политиката и политичкиот политичките силници во овој случај, за тој така да се движи како што се движи во еден неразумен рок? Не се сеќавам на судска разврска за некој оштатен пациент. Така што... Значи, речи си и да нема судска разврска. Мислам дека овој случај е ист како и предходните сите. Ја ти благодарам и ти посакувам уште многу награди и она што е најбитно, уште многу вакви теми да ги работиш на задоволство на Слободен печат, но пред се на јавноста. Благодарам. Многу сум задоволна што редакцијата исклучително ме поддржа во текот на целото моје работење и со тоа што ми даде исклучителна слобода и можност воопшто да ги раскажувам приказните на пациентите во нивните секојдневни битки во здравствениот систем. Секако и се гледаме набргу во ова студио. Се гледаме.